I ova nedjela točno napladne na PIN 15 Moja svadba. За најновото премиерно издание на емисијата Моја свадба за гости ги имаме Емилија Иванова, фолк пејачка и Мики Јовановски Џафер, поп пејач. Многу интересни содржини и оваа недела точно во 12 часот на Pink 15. Се гледаме таму. Ти си ме чекала.